Добар ден. 15 часот и 30 минути. Термин резервиран за фолк естрада. Добре дојдовте во уште едно издание, нова емисија. Повторно заедно со нас најдобрата група, група Оскар Битола. Во денешното издание на фолк естрада ни гостува еден господин кој што е веќе 35 години на оваа македонска фолк сцена. Најпрво започнувам со забавни песни, а потоа и со фолк песни. Повеќе од 100 фестивалски настапи. Многу настапи во Македонија и надвор од нашата држава. Еден и единствен, Петар Нечевски во фолк естрада. Добре ни дојдовте. Најпрво започнуваме со песна, а потоа и разговор. Повелате. Откако ми прозбори, откако со поглед срце ми запали, кога те сретна, лична насмејана, очите твои немир ми сторија, нема ми резон, срце трепери, да ти шепна моја си. Нема ми резон, срце трепери, моја си. И денес, и утре, и така секој ден, ке пеам за тебе, љубове рефрен. И денес, и утре, и така секој ден, ке чекам со надеж, да ме прегрнеш. И денес, и утре, и така секој ден, ке пеам за тебе, љубове рефрен. Во моите мисли царуваш ти. Кога те сретна, лична насмејана, очите твои немир ми сторија. Нема ми резон, срце трепери, да ти шепна моја си. Нема ми резон, срце трепери, шепна моја си. И денес, и утре, и така секој ден, ке пеам за тебе, љубове рефрен. И денес, и утре, и така секој ден, ке чекам со надеж, да ме прегрнеш. И денес, и утре, и така секој ден, ке пеам за тебе, љубове рефрен. И денес, и утре, и така секој ден, ке чекам со надеж, да ме прегрнеш. И денес, и утре, и така секој ден, ке пеам за тебе, љубове рефрен. И денес, и утре, и така секој ден, ке чекам со надеж, да ме прегрнеш. Ке чекам со надеж, да ме прегрнеш. Музика.
brza, kako da go brzam. Aj, ovoj život, pusti život, kako stara kaldrma je sijos. Negde ravno, negde neravno, den dva ošo, tri dena arno. Jednaš odi, odi se od raka, posle baksu se somaka. Samo napred živote, pa što saka neka je. Ja sum čovek i ke se boram, mora da se žive. Samo napred živote, pa što saka neka je. Ja sum čovek i ke se boram, mora da se žive. Srce, maško srce, silno bije, polno me raknije. Aj, imam duša, meka duša, ta saka pesni da sluša. Negde ravno, negde neravno, den dva ošo, tri dena arno. Jednaš odi, odi se od raka, posle baksu se somaka. Samo napred živote, pa što saka neka je. Ja sum čovek i ke se boram, mora da se žive. Samo napred živote, pa što saka neka je. Ja sum čovek i ke se boram, mora da se žive. Se žive. Samo napred živote, pa što saka neka je. Ja sum čovek i ke se boram, mora da se žive. Ušte jednaš dobar den i dobrodojdovte vo Folk Estrada. Како сте ми? Уште еднаш добре ве најдов и се чувствувам многу пријатно, добри сме. Како поминавте по пат, бидејќи ни доаѓаат од Охрид? Па многу убаво си поминавме, релаксирано, немаше гужба по патот, све беше како што треба, удобно и стигнавме весели и овде ведри и расположени. Одлично. Како ви се допаѓа нашето студио? Па мислам дека е прекрасно ова студио и дека стварно со ова студио и нашата фолк песна добива друга димензија и дека мислам со овие весели музиканти од Оскар групата стварно се добива стварно една весела атмосфера која стварно ја презентира фолк музиката на повисоко ниво. Благодарам многу. Малкумина знаа дека сте роден во Ресан, меѓутоа растата во Охрид и веќе сите знаат дека сте вие од Охрид. Дали често знаете да појдете до Ресан, да си го видите своето родно место и на што прво ви текнува кога ќе појдете во Ресан? Па види, Ресан е многу убав град, мил град, што викат овие. Јас многу често поминував од моето детинство во Ресан.
и во селото Јанковец. И можам да кажам дека тогаш беше поинаков светот, поинакви беа луѓето, така повеќе се поштува измеѓу себе. Имаше некаков бонтон, што викаме ние, така меѓу преспани, ресенчани, така натака. Мислам дека вака во последно време само поминувам низресен и се мислам дали да застанам или не. Некако ми е така, како што знам, луѓето скриени се некаде ги нема тие луѓе што ги познав јас. Ги има, ама во суштина ги нема така, не се слободни или било како, или на тие местенца кај што се пиеше кафенце некојаш, кај што се дружевме веќе празно и сакам да кажам дека само поминувам и заминувам за Охрид. Така, одите си, во основно училиште, кога посетувате во Охрид, така ли? Да. Јас сум Преспа, не само роден во Преспа. Значи, моите родители, мојот татко по мајка е охриѓанец, значи, мајка му негова е мажена во Јанковец село. И после тоа, да речиме, ето, знаеш, млади девојки кои ќе се забременат, кои ќе треба да родат бебенцето, се одат во своето родно место, кај мајка, кај татко. Останавме на 6-7 месеци после породјот во Ресен и си се вративме, значи во Охрид, значи, што бевме новодоселени, моите родители новодоселени граѓани на Охрид. Значи вие само некои 6-7 месеци од своја живот сте живеела во Ресен. Точно така. Вие сте веќе охриѓанец, бидејќи таму сте го поминале животот. Па школство, детинство, рано, али пак ќе кажам, тие летни распусти, да речиме, или викенди, многу често одевме во Ресен, многу одевме често во Јанковец, значи, пак ќе кажам, една поинаква атмосфера беше, поинакво време, една љубов постоеше поинакво, ето ни дојде внучето од Охрид, дај да го видиме сите ке те, така, едно посебно внимание правија, така, и ми беше многу мило и драго да одам и да го посетам Јанковец и Ресен, да. Основно училиште, какво момче бевте? Па, во основно училиште учев јас во една школа, мислам и денес постои тоа школа Глигор Прличев, али ми беше поентата да кажам дека после прво и второ одделение, трето и четврто учевме во една стара зграда која сега не постои, се викаше Турист. Тој бил некогаш хотел, во тоа време значи беше преуредено во училиште со едно колку, едно 4-5 училници. И така учевме во Турист покрај езеро, беше многу интересно, тука беше хотелот Палас, значи имаше еден прекрасен парк. Па така уживавме во тој парк за време на одмор и така езерото близу една плажа, има се градска плажа по старите ја памтат, дрвена градска плажа со трамболини, тие трамболините беа да скокаш оддалеку, јас не скокав, ми беше страв. И така и после тоа нормално се вративме. Глигор Прличев е така едно доста популарно основно училиште во Охрид и ден денеска ја држи та, мислам, тој рейтинг на основно школо. И така поминав многу убаво. Нормално имавме во детството и весели моменти и некој пат ќе направивме некоја беле и така. Дали се сеќавате на некоја случка, ете некоја белјата сте направила? Па видите, јас како детенце по некој пат и сега, ама како детенце троповеќе по некој пат ми знаев да што викаме да еден некој збор да го повторам па повеќе пати, односно да запелтечам, што велиме ние. И така имаше некои моменти така ќе се изнервирав еднаш во една прилика така, па направивме на голема така тепачка, тоа беше на 6-7 одделение. Па ни викна родителите, па едно, па друго и така натака и малце добивме во поведение пониска оценка, али во секој случај све тоа беше едно големо искуство, така, од детството и од тогаш, да речиме, сум доста примерен и, да речиме, воздржан човек. Дали се случаја некои поголеми повреди за време на тепачката? Па са, не некои екстра поголеми повреди, ама да речиме, носо се растекол со каров или така натака, тоа, ама... Тоа да, голема. Да, не е била борба голема, али во секој случај, ама во тие времења тоа беше така... Знаеш како е, повеќе луѓето се така се искажува, мислам својата твоето незадоволство го искажува така со една шамарчина или со некоја тупаница што велиме ние по македонски, така беше времето.
И по, во такви прилики порастевме. Мислам, тоа генерално зборувам за во тоа време, тогаш беше значи, поранешна Југославија и така. Мислам, али беа ригорозни тогаш законите многу и ние стварно добивме големи казни. Дали добивте казни дома од своите родители? Тоа веќе, тоа веќе. Колку време не смеевте да излезете од дома? Па доста време не смеевме да излеземе, него сте тоа него и други работи, така. Нема излегување, нема дружење. Ништо само критики, така натака и така натака и те кажуваат како ево синов наш вака и вака, вака и вака направи по роднини, по комши, по пријатели, свето сите добро. Добро, сето тоа се заборава. Понатаму во средно училиште вие веќе основате своја група. Има да. Потидите како се викаше групата? Па вака јас значи продолжив со моето школување во гимназијата во Охрид, значи тоа беше средношколски центар, гимназија со економски паралелки, Климент Охридски, Охрид. И во тоа време, уште од прва година, имаше веќе постоја тие групи значи, во Охрид, од денни така помлади деца, моја генерација, значи некаде околу 58-57 година, да речиме, има под име група Flowers, Цвекиња во превод. И бевме многу симпатични, така, свиревме по овака релаксирана музика. Од бившите ју простори, значи, ни беа фаворити групите Индекси, Проарте, така, полесни песми што се пеа, со текст така полесен, што се памтеше. И така, мислам, си почнавме, тие игранки си ги правевме, добивме на име и презиме, како група, па после како песе добивме име и така, натака, свето почна да се развиват полека. Во меѓувреме да речиме, ето така посетувавме и музичко училиште, таму основно музичко училиште како вандредно да речиме тоа покрај езеро таму. Некој час одржувавме и свирев труба, да бидам искрен. И денес ја чувам таа труба и понекој па тоа што сум го научил како дете, си го свиркам да не го заборавам. Браво. Многу убаво. Следниот пат ќе не дојдете со трубата. Дали ќе може? Може. Одлично. 1978 и 79, две години поред настапувате на Скопски фестивал. Точно така. И што се случува таму? Со која песна настапивте? Па види, јас, значи како што реков со мојата група, префериравме све забавна, односно поп музика се свиреше во тоа време. Значи, порастевме малце, фативме Дадо Топич, значи Корни група, така натака Златко Пејакович, пак со Корни група, па други групи овие што излегоа така од Босна, имаше многу надарени групи, Црвени јабука, свето, полека, значи малце, дојдовме до еден рубав вака, што велиме, до едно ниво така позапажено и Охрид често го посетуваа на лето луѓе од македонската радио телевизија кои беа запостени разни продуценти, пеачи, композитори, аранжери и така натака и така натака и јас почнав да настапувам во тие хотелчина низ Охрид во летниот период и така дојдовме до контакт со така познати фаци во тоа време што беа покојниот Благоја Чесларов, да речеме продуцент беше покојниот Димитар Масевски, Славе Димитров и така натака луѓе и дојдовме до некој контакт и дојдовме до на портите на Скопскиот фестивал 78-та година, 1978-та година, четворица дебитанти бевме. Јаков Дренковски, Сефетин Барајнов, Маргица Антевска и Марина Пухарич. Четворица дебитанти, за прв пат излеговме тоа, пеевме во живо. Ама тогаш при крај беше Скопскиот фестивал. Значи ја губеше својата моќ, што велиме ние, ама името си го држеше. И настапот на Скопски фестивал значеше многу. И така испев една песмичка од Лигор Копров, Трајче Органжиев аранжман. Во ноќите долги се викаше песната, па постоја Лјупчо Константинов и тие земјак, и Лигор Копров земјак од Охрид, и Лјупчо Константинов земјак, ти така ми доаѓаш, една прекрасна песмичка. И се реда после Трајче Органжиев, Мала авантура, Лјубена и така натака.
Па настапивме и на ваш лагер на сезоната, па отидовме и тоа на... Тоа е во Сараево, ако не се лажам, така ли? Да, во Сараево, точно, па после одевме во тој билече фестивал на Корашници, диригентот Александар Джамбазов ни даде на убава прекрасна песма за тоа време, за, ето така, патриотизмот кон тогашна Југославија и така натака, и спеавме. И таму е на убава песма. За како круна на ова забавна моја, мислам, кариера што ја направив, значи учествував на Евровизискиот фестивал во Белград. Точно така, со Марина Кухарич и Маргит Сантеска, трио пеевме, значи тројцата пеевме на прекрасна песма Дин дон дин дон, така мислам беше вака смешен Дин дон дин дон ова во наш превод македонски, ма кој ќе го преведеше интернационално на англиски, значи овој наслов значеше нешто друго, разбираш? Звезди, убави, дин, дон, така ова. И настапивме таму, знаете дека изборот се вршеше прво во некој центар, радиски центар телевизиски во тогашна Југославија и од тука се избираше представникот од цела Југославија, што ќе оди, ние бевме представници од Македонија во Белград за прес, за избор на Евровизија. Тоа ми беше во забавната музика, мислам, највисокото ниво. Одлично. Пред да продолжиме за почетоците во фолк музиката, ќе вас замолам да испееме неколку песни. Дали може, ќе може? Може, може. Со задоволство. Благодарам.
nema da ti dadat zlato, pari i palati. Znam, ne si kamen, od tebe gori plamen, ne možeš ništo da skriješ. Znam, deka stradaš i nema da ti dadat zlato, pari i palati. Година е годината која што настапувате
на Фолкфест Валандово, каде што и веќе се пробивате на оваа музичка сцена, односно фолк сцената. Со која песна настапивте, дали се сеќавате? Па точно така, јас 86-та година бев на една голема вака турнеја, како, мислам, уште Југославија беше, во Австралија. И пејки ни тие, да речеме, градови кај што се јујат нашите иселеници, концерти. А како ќе пред Валандово заминавте за Австралија? Пред Валандово заминав за Австралија, значи имавме контакти со, ова, да речеме, луѓе, со емиграцијата кои доаѓаа на лето, ма тогаш беше многу далеко Австралија во тоа време, беше да оди за Австралија. Сега е близко, да речеме, и поевтини картите, тоа беше стварно нешто големо да се патува за Австралија во 86-та година. Спонзор ми беше Путник Охрид, околу картата, и тие ми го направија аранжманот. Почнавме со некој така презентација на Охрид на Македонија туристички, и да речиме како центар Охрид, како Македонија, да ја представуваме преку нашите македонски асоциации, друштва, црквини за Австралија, да презентираме Охрид и Македонија. И јас бев, значи, единствениот пејач, па направивме, тогаш беа договорени можда 7-8 концерти. Јас мислам дека 7-18 концерти направивме во 86-та година, каде што, значи, присуствува голем број на луѓе кои не беа македонци, кои беа од тогашна Југославија. А поентата беше ние да им кажеме што имаме и какви песни пееме и какви градови, какво езера имаме, свето новие. Новие иселеници што се од Србија, од Хрватска, од Словенија, од Босна, тие да ги привлечеме, кои ќе дојдат, да речеме, во стариот крај што викаме ние, да дојдат да ја посетат и Македонија. И стварно беше една прекрасна турнеја. И онам во едно гнездо македонско гринџила Улонгок, Австралија. И ми викаат, слушај бе, има еден фестивал македонски таму, врати ми ја младоста, врати ми ја љубовта да ми ја запееш, ја на песма, многу убава е. Ја онам не сум шул за фестивал македонски, не, како бе ово, онам, едро. И следниот концерт, зашто беше распродаден, следниот концерт ќе научи, ми ја научив, тоа беше дует песма од Селимова Желчевски, ќе научив песмата, ја научив и Лихни на кај че веслаше тогаш. И стварно се осеќав многу пријатно. Кога се вратив оттаму, првите чекори што ги направив, реков, каде е тоа Фолкфест Валандово, дајде дојдиме до некој контакт. И дојдовме до контакт, преку главниот уредник на Македонската радио, мислам, продукција што беше господинот Мате Груевски, стапивме во контакт и аплицираше тој со една песма со мене како пејач, Точи вино лична Ангелина. И така, 88-та година, за прв пат, значи, настапивме на Фолкфест Валандово и настапував 27 години до минатата година. Минатата година, значи, завршивме со Фолкфест Валандово и сега чат пат, ако нешто, да речиме, изразам желба, јас и ако организаторите, да речиме, има така потреба, некои пејачи како мене, стилски, така ведри, расположени на сцена, да не е тмурно, да не е, да речиме, така, шо велиме, стилизирано, така е, да не друго, тогаш можда ќе се појавиме повторно, али можда и не, зависи како ќе испадат приликите. Бидејќи кажавте една бројка од 26-27 години кои што постојано сте настапувале на Валандово, дали нешто се разочаравте последниот пат? Која е причината? Не. Јас од Валандово никогаш не сум се разочарал. Тоа е прекрасен фестивал, тоа е оплемени македонската ново создадена песма. Тоа е, да речеме, местото каде што поникна и нашите естрадни пејачи, и нашите автори, и нашите текстописци, и нашите аранжери. Тука сите се учевме, тука сите доживувавме убави, весели моменти, некој пат и потежни моменти, али во секој случај, тоа е местото кај што се калеше новосозадената македонска фолк песна. И немам никакви лоши разочарувања од таму, само во позитивна смисла, а морам да кажам дека секој фестивал нормално, како секоја екипа, значи имаат своја нагорна линија, па пат има, па пак ќе се дигне и така натака и така натака, али во секој случај тоа е голем бренд за новосозадената македонска песна, најголем бренд.
Меѓутоа, не е само фолк фест Валантова. Настапувате и на многу други фестивали кои што се во Република Македонија. Тука се и Охридски трубадури, Цветници, Охридски трубадури, Тетовски фолк, Филиграни. Многу, многу фестивали, што знам да не заборавивме. Па одевме две години поред на Камбера фест во Австралија, па настапувавме во некој фестивал во Торонто, и Линденски денови, македонска фолк песма една вечер беше, значи, за пење, да речеме, во Торонто, така, да речеме. Па имам пет интернационални настапи на други фестивали во мојава кариера, да речеме, што се во Бугарија, во Украина, да речеме, во Хрватска, во Словенија и во Србија, сега веќе се туѓи тие, така, мислам, не сме заедно. Така да, мислам дека песната македонска убаво ја презентирам секаде, сум ја презентирал, ја презентирам и планирам и понатака да ја презентирам и да ја продавам и да ја сакат народ. Така и треба, бидејќи македонската музика треба еден ваков човек како што се вас, како што сте вие, уште многу многу долго време. Да не бидам скромен, јас мислам дека сум голем амбасадор на македонската песна, значи сум прошетал многу земји во светов. Само можам да кажам, покрај 27 настапи на Валандово, имам 27 исто гостување во Австралија. Значи, имам негде околу 21 и 2 гостување во Америка, имам 7-18 гостување во Канада. И да не ги редим овие европски земји, затоа што нема потреба. Така, ова е ипак подалеку и поинтересно да кажеш. Појќи има македонски народ таму, значи, поголема е емиграцијата и се полнат салите, тие концерти сега. Концерти. Са концертите наши се, да речиме, се, не се некои со 5000, 6000, 10000, да речиме, луѓе, али од 7-800, 500, 1000, 1500 се учествувале на едно големо гостување на Фолкфест Валандово, 93-та година, каде што беше на прекласна сала, која собираше околу 7000 луѓе. И мислам, Валандово тогаш беше во топ форма, бевме одбрани едно 20-тина пејачи, беше топ концерт, мислам, нешто што ми остана во моите сеќавања и на сите колеги што беа со мене, сигурно го памтат тоа. Одлично, јас во оваа прилика би сакала да ги поздравам нашите сограѓани од Австралија, Канада и Америка, и секако и од Европа, бидејќи тие таму не гледаат и повторно сакам да ги поздравам. Сигурно и вие ги поздравите. Јас ги поздравувам со срце, имам доста пријатели таму, имаме доста, да речеме, колеги, музиканти кои се развија полека. Јас ги памтам од помали години, некои сега се веќе таму, да речеме, си има свој оркестри, си има своја естрада и тие таму Австралија. Значи, се веќе на едно ниво вака што не се многу зависни од пејачи и музика и музичари од Македонија, мада што ипак нашево, да речиме, овде што велиме стварање на оно ново создадена песме, нормално на повисоко ниво. Од таму и затоа уште, значи, се одат овие содржуваат турнеи, сега гостувања, така. Але видите, порано не можеше да одиш во Австралија ако немаш најмалце 6, 7, 8 настапи. Сега и одат и за еден и за два настапи. Така се намалија тие, да речиме, што велиме ние трошоци. Така. Дали ќе може сега да ги поздравиме нашите сограѓани со песна? Обавезно. Повелата. А одиме да пееме.
достойна я вершея, лично стойна я вершея. Gospod Bog
ги послуша. И во мојот живот тебе ми те донесе. Еден во друг, ние двајца си веруваме. Нека трае љубов наша, дур постоиме. Ке се памти, ке се чува замет љубове. Ова мое срце чука само за тебе. Како синџир нас не врза љубов искрена. Вике ги споменавме прекуокеанските земји. Има една случка која што ви се има случано во Австралија. Може, мислам дека во Мелбурн тоа се случува, кога некоја авиокомпанија повеќе не постоела, па сте немало доволно средства за повратни карти. Што се случило во некој парк, таму се одржувало концерт само за картите? Може ли така да ни раскажете малку околу таа случка? Можам да раскажам, тоа беше вториот пат кога се одржуваше Камбера Фест. Се одржуваше во Камбера, бев организаторите беа од Мелбурн, прекрасни луѓе, све тоа, али сега не знам од какви причини, што причини имавме, да речеме, компанија која нудеше поевтини карти за патувањето во Австралија и организаторите зедоа преку таа компанија, JSR, бугарска компанија беше во тоа време. Или агенција, така како и продаваш, али во меѓувреме додека се одржуваат и тој фестивал таму припреми имавме, па и репризи, да речеме, неколку тогаш, да речеме, тој фестивал се одржуваше во Камбера, или имаше реприза во Сиднеј и во Мелбурн. И се враќаме во Мелбурн, викат, вака и вака остануваме, имаме проблем со картите, па останавме така 10-15 дена. Имаше некои пејачи што беа побогати во тоа време, си платија сами карта, си замина, има ангажмани за кажани за друго гостување, неколку пејача, другите останавме таму. Па некои се снајдовме лево-десно, така, по некои помали настапи, така и на крајот се направи во еден King Light, се викаше King Light, еден парк голем македонски. Значи, луѓето влегуваат, плаќаат карти, ама не плаќаат човек за човек, значи еден за човек, него на кола се наплаќа. Една кола влегува во тој парк, да речеме, му се зема 20 долари. Во колата може 20 да бидат, може 5 души да бидат и така натака. Па не е малку поисплативо да се... Па е, ама за да привлечиш повеќе, имаме маса, знаеш, не е се само битни парите. Па имаше илјадници луѓе тука, мислам. Тука беа најпознатите пејачи, значи од Гоце Николовски покојни, Виолета Томовска, Војо Стојановски покојни, Наум Петрески, јас, Петранка покојна, Костадинова и така натака. Значи имаше доста пејачи, така Елена Георгиева се сеќавам така, значи имаше доста пејачи, се некои заборавме. Се собрали средства за Се собраа средства, тога се да. Емиграцијата стана, се собра, не се собра, ако треба, ако можда и се донира лево десно од овие бизнисмени наши што се таму, све се среди. Си патувавме сите назад, Блага Петреска беше така, темперамент на како и секогаш таму, таа беше присутна и така, мислам, една елита бевме, немаше проблем.
покојната легенда беше како специјален гостен Јонче Христовски во тоа време и така на така. Мислам, немаше проблем тоа, него знаете како е покрај тоа проблем, ако бани него за да се најде резервација за толку луѓе, знаеш, треба време да помини за да и смести сиве други. Иначе знаете како е, се продават во еден авион пет места во другиот, пет, не можеш да ги делиш луѓето. Така. Покрај музиката како прва љубов, јас би ја нарекла ваша, втора љубов е спортот, односно така. Фудбалот. Па види, јас сум љубител и на фудбалот, ама најпоиќе сум на кошарката. На кошарката, токму затоа и кога ќе отидете во Чикаго, вие сте меѓу првите редови таму. Па така, кога ќе одиме таму, сега одиме во Кливланд, во Индијана, тоа ни е така порелаксирано место, помалце зима има таму. Чикаго сега за да одиш се поголеми зимите, патувањето е потешко, последниве години минус 20-30 степени на зима и така. И во секој случај, значи, кошарката ми е стварно, ја сакам, ја гледам, ја пратам, ноќи останувам неспан сега во овие, да речиме, што се елиминациони, да речиме, над превари, значи, кој ќе би шампион на Источната конференција, кој на Западната и така натака, и го чекаме сега финалето на NBA лигата, NBA. Одлично. Дали никогаш сте играле кошарка? Сум играл, само не порастив доволно високо за да проложам и високо за професионално да се занимавате. Да, иначе па ќе кажам таа нашата тогашна гимназија Свети Климент Охридски имаше многу надарени професори, многу големи ентузијасти кои многу се трудеа нас да не вовлечат во спортот, да го сакаме да играме. Па и немаше човек во тоа време во мојот клас и во сите класови кој не се бавеше со спорт, кој ракомет, кој кошарка, кој атлетика. Така, со еден збор, значи све беше така, големи педагози беа тие по физкултура, професорите, сварно не мотивира и сакаш неки мора да дојдеш. Со еден збор станиш попопуларен кај девојките, а за да станиш попопуларен кај девојките, значи мора да се трудиш да бидеш добро, да играш некој спорт, за да се докажи, за да стигнеш поблиску, побрзо до некоја љубов, симпатија и така натаму. И вие тогаш ја одбравте кошарката? Јас одбрав кошарката, ама и ракомет играв во тоа време. И така си игравме убаво, бевме така запажени покрај тоа, ама јас бев и покрај музика, ама се знаеш, имав предност со музикава. Тоа е прва љубов и така. Ама а кој ви е умилен кошаркар? Па во поранешна Југославија имаше многу големи така звезди, некои отидоа и во NBA лигата, ама јас да речиме кои не беа во NBA лигата на тоа време Славнич, Кичановиќ, Дали Багич, да речиме ги обожава, после Дино Раджа, Тони Кукоч, ти отидоа во NBA, покојниот значи Петровиќ и така натака. Сега да ми кажеш и некој фудбалер додека ги редите кошаркарите, нема да ве прекинем, нема да знам што ќе ми кажете, би да, неки ништо не знам од кошарка. Ама луѓето знаат, луѓето знаат. Ништо не знам од кошарка. И да не го заборавиме, Владе Дивац, значи Стојаковиќ, така ти NBA наши, мислам од Балканов, да речиме познати играчи кои настапувале во NBA и кои ги сакав јас во тоа време во помладите години и така. И се уште гледате кошарка? Гледам кошарка активно, значи пратам сега и на Западов, значи Golden State како фаворит, да речеме од другава страна на Cleveland Cavaliers. Cavaliers од истоков и се надевам дека тие ќе играат едно финале како минатата година, па типувам ова година дека Cleveland ќе го победи на Golden State, ама не сум сигурен. Ништо не ме разбрав. Добре. Ако ама ме прашавте, јас ви одговорам. Така. Ама сигурно веќе никогат гледачите, ќе навива и за вас, бидејќи сигурно сум дека си с тим навивате со некој гледачите. Сигурно. А дали никогаш сте резервирале карта, сте купиле карта за некој надпревар и сте резервирале да отидете во Америка само за да гледате кошарка? А да немате ниту еден настап таму? Не сум го направил тоа, можда во иднина ќе го направиме, затоа што, да речиме, шо знам, ме привлекува таа Америка и не знам, можда ќе го направиме тоа, ама да речиме оваа зима што помина исто така бев во Америка, ама повеќе бев долу на Флорида, значи на Флорида бев околу Мајами, Дејтона, Клививотер, Форт Лоредал, тие градови, ми бе испонати со настапи, се врати во Охајо и најдовме
на интернет за 8 долари карта Индиана да гледаме, ама заварна снег и не отидов. Мене таму не се рискира, че им се заварни снеже и залади голомразица. Никој не сака да возит, никој не сака да патуват и така, и не гледав. Промашивте и да направар. Да, промашив. Одлично. Вие сигурно сум дека ќе го надокнадите тоа. Па се надевам, здрави живи да видиме обавезно, не. Која е умилината дестинација каде што патувате, односно каде што имате турнии? Дали е тоа Австралија, Америка или пак Канада, ева за преку океанските? Вака, и каде има потопол наш народ? Па последниве години повеќе патувам Канада и Америка, последниве години. Значи, зима е, нова година се чекат. Празници овие наши, што се да речиме, христијански празници, да речиме Божи, Василица, Водици. Тука, значи, со еден збор сакам да кажам дека се преполни салите на такви настапи. Значи, настапуваме за 1000, за 1200, за 1500 луѓе, а да речиме доишмо некој друг период во Америка, тие луѓе не можеш да ги собериш. И не сам или 20, и 20 пејачи да се од Македонија, тешко можеш во друг период да ги собериш. Сем за Великден, да речиме сега што е, да, за Великден и некој, така. Великден и овие празници, ама Великден е еден концерт, а во тоа време во зимскиот период, значи Нова година, Божик, Василица, Водици, ти се топ, да речиме, шо велиме, термини за да пееш пред голем народ, пред голема публика и да се докажиш и да направиш добра забава и да направиш добар штимунг. Тоа е најбитно. А порано, да речиме, и сега одам Австралија, ево пред две години бев во Австралија, во Перт, Македонската православна црква таму ме викна, па потоа имавме едно светинаум друштво од Мелбурн и таму гостував, едни мои сограѓани ме повикаа таму, пее пред две години на тој Охридски бал, светинаум Охридски, што вика мене е чудотворец. А и ќе кажам дека Австралија е земја, да речиме, за нова година никој пат не сум ја посетил, затоа што е лето и некако ми е чудно да одам и ни сум побарал, ни ме поканал некој, ама и за нова година, али најомилен термин ми е таму, значи октомври месец, март, април, тие се термини со умерена клима и така натака. И можам да кажам дека голема емиграција има во Австралија, имаме доста народ, доста публика имам. Е, сега имаме и доста луѓе што гостуваат и се тој народ се, знаеш како е. Некои ќе одат на овој концерт, некои на другиот, некои на третиот. Не може секаде и така, али во секој случај добро е се движит, живееме, ја сакаат македонската песма таму. Австралија се повеќе информирани од толку Америка и Канада. Во Америка и Канада може да му продадеш и нешто туѓо и да речиш дека е твое. А во Австралија не може да ги измамиш, таму све знаат таму. Ајде сега музика. Ајде музика, одиме. Да се вратам десет
Veseli se svate, napise bez mera, a ti kume napred, zaigraj somerak. Veseli se svate, napise bez mera, a ti kume napred, zaigraj somerak. Na ljubava si tenes, kjerko moja mila. Kaj te gledam, nevesta, oblečena vo svila. Čestitki za sreća, kjerko moja mila. Do godina krštevka, želba naša bila. Želba naša bila. Господине, дали сте сега расположен за една игра да направим? Да изиграме. Секогаш сум расположен јас. Може? Може, ако. Довршија реченицата. Јас ќе ви читам дел од реченица, вие дали сакате со еден збор, дали сакате со повеќе, само да довршите. Го запирам времето за... Го запирам времето за годините. Идеално моме е... Охриљанче. Кој не чул за преспа наша? Секој чул. Мора да се живее за... Мора да се живее зашто треба да се живее. Беше среќна жена кога? Беше среќна жена кога беше со мене. Одлично, за љубовта моја ќе кажам. За љубовта моја ќе кажам. Те сакам. Одлично. Вие сте дел од организацијата на Охридските староградски средби. Да. За каква манифестација всушност станува збор? Што се случува? Па видите, Охридските староградски средби се одржуваат многу години. Што знам јас, јас сум таму 6-7 години во Центарот за култура Григор Прлиќе во Охрид. И последните 3 години сум дел од таа организација, значи како да речиме координатор за сценски музички дејности или за што велиме стручен соработник за сценски музички дејности. Значи последниве 3 години така, значи водам еден од главните зборови за овие староградски средби. Знам како порано дека се организира, дека беа само собир на пензионери, на ова, на она, така. И имаше многу успешен период овие староградски средби, значи порано. Многу стари песни се вратија назад, ги отпеа, стана хитови и така натака и така натака. Али јас за овие последни 3 години можам да кажам дека фестивалот го афирмиравме во мислам овие староградски средби го афирмиравме како фестивал. Иако не е фестивал, една вечер се одржуваат, али направивме така, мислам, на голема реклама, на голема популярност меѓу луѓето кои се бават со таа староградска песма. И да ви кажам дека минатата година, значи, можда имавме 30-тина и повеќе, да речиме, апликации да учествуваат на фестивал, но за жал ние стално имаме по 2-13, да речиме, ансамбли кои пеат по неколку песми. А лани за прв пат, значи, имавме 6-17 ансамбли и траеше тој многу долго. Али без разлика на тоа, значи, успеавме да го презентираме и преку медиумите, преку Сител телевизија, преку Одва телевизија, регионална телевизија и така натака. И мислам дека овие староградски средби сварно полека добија форма на еден фестивал на старата градска песна. Значи, која сакаме да одвоиме и од урбаните овие новосоздадени песми, сакаме и од етно музиката да ја одвоиме, да ја преферираме само на старата градска песма. За овие 3 години успеавме, минатата година ни беше најуспешна и направивме таков избор што стварно луѓето пее убави песми. И мислам дека не само старите ансамбли, него и многу млади ансамбли, ево лани имавме 6-7 млади луѓе кои се бава со оваа стара градска песма македонска, кои настапија и ни беше многу драго, значи
целта ја постигнавме за овие три години. Се надам се ова година се присемена приликите во Центарот за култура. Не знам дали ќе сум во тој тим, во тој дел за овие староградски средби, али сум горд и среќен и задоволен што бев овие последниве три години. Мислам дека го кренавме многу, многу рейтингот на овие староградски средби, односно стигнавме до портите на да го назначиме фестивал. Браво, секоја чест. Фала. Дали ќе се служите со некој од вашите колеги, бидејќи многу често кога говорам вака со повозрасни и со луѓе кои што имаат навистина долга кариера за себе, како вие сега 35 години, не е малко. Точно. Многу често тие знаат да кажат дека македонската музика го нема истиот сјај како што го имала порано македонската народна песна. Дали ќе се служите вие со тоа? Па видите, сега старата македонска песма стварно се крева, значи добива голем сјај. Ево со овие преработки гледаме на Каролина Гочева, препејување на овие хитовски песми и компонирани и изворни, да речеме градски песми овие. А исто и со етно музиката, да речеме, се обработуваат многу стари песми во етно аранжмани, во етно, па прераснаа многу, ево добивме етно ансамбли кои се бават специјално со таа музика. Не мислам дека значи губи сјај, него оди во друга форма се презентираат тие песни. Ето во етно форма, ево пак ќе кажам преку староградските средби, староградскиот фестивал во Охрид, преку староградска песма, да речиме така, ама обликована така во посовремени аранжмани, да речиме со поинакви инструменти. Ево ги враќаме тие автентични инструменти, стари инструменти. Значи, мислам дека не го губи сјај се збор, него само во друга форма, тој сјај се префалят во друга форма музиката и тој сјај полека зема замав. Значи, никако не може да го изгуби сјајот македонската песна? Не може да го изгуби. Можам да кажам дека ова ново создадена песма, фестивалска песма, малце во, да речиме, неколку години така, наназад десетина години, стои на некое ниво, ќе блесне на година малце повеќе, па пак другата ќе се спушти на исто ниво. Тука сме малце, да речиме, неорганизирани, ќе речам, овие фестивали, да речиме, многу фестивали излегува, многу хиперпродукција, си го прави шоу-бизнисот, си го прави своето. Фактички, чукат на вратата шоу-бизнисот во Македонија на овие фестивали, ама ние не можеме да го спроведиме тој шоу-бизнис, ни да го работаме како бизнис, да ги работаме тие фестивали, ни да ги оставиме како фестивали досега што биле. И сега сме во некој расчекор така, во некоја недвумица. Ни наваму, ни натаму. Ни наваму, ни натаму. И тука. Ама тоа мислам дека ако веќе стане како Северниот сосед што права, да речеме, шоу бизнес, овие шоу специјални, е што нормално треба да се инвестира, треба да се, значи, доминација покрај глас, таз и све тоа. Значи, треба да се има и пари со еден збор, ако се нема тоа, нема. Дали мислите дека во Македонија ќе може да успее еден талент шоу? Па јас мислам дека може гладко да успее. Ево, гледате, кога одат луѓе во Белград да пеат, зашто да не дојдат Скопје да пеат, или во некој друг град во Македонија, разбира се. Значи, све тоа само треба добра организација и нормално ќе се направи тоа, една убава организација. Ја мислам дека имаме добри луѓе способни пеа и вие сте еден, мислам, бака екипа, едно шоу програма, да речиме, која не е уште на такво ниво, мислам, не е со квалитет, него не е организационно, да речиме, со големи, да речиме, спонзори и така натака, кои ќе го направат ова да биде по-грандиозно и по све, али полека све ќе зене. Главно, вие почнавте и сте сега, да речиме, на прав пат да станете стварно едно големо шоу, како што е, да речиме, гранд шоу, да бидете во Македонија мак шоу. Да се надеваме. Јас ќе бидам кумот мак фолк шоу. Договорено. Македонија. Договорено. Така е. Што треба ние од вас сега ново да очекуваме? Какви се плановите за воедина? Па јас си тркалам, што велиме, стандардно. Значи, си живеам во Охрид, си правам сервис така во тие хотели што се околу Охрид, околу Охридското крајбрежје, си настапувам таму со Езеро Бенд групичката и си пееме, да речиме, за разни гости од
Албанија, од Грција, од Холандија, сега ни дојдоа гостите и правиме по една вечер, ваму една вечер, таму две вечери, таму, па македонска вечер организираме, па интернационална вечер организираме за тие гости и нормално да речиме, овие грчкиве групи се многу меракли на музика, значи, тоа, а и со тоа, со тоа, например, да речиме, се одржуваш во кондиција и нешто граби, сакаш нешто од грчкиот репертуар да научиш, нешто од албанскиот, од турскиот и така некако се изградуваш, односно балканска музика, ќе видиш дека кога ќе почнеш да пееш некоја турска песма, некоја албанска, некоја грчка, ќе видиш дека тука сме од прилика, да речиме, многу сме близки. Дали на грците им пеете македонско девојче и сите оние наши песни кои што останали секогаш никако Македонија се спомнува и македонскиот народ. Грција е специфична земја. Јас од ова што гледам овие гости што доаѓаат, значи има луѓе што доаѓаат да речеме од Атина, има луѓе што доаѓаат од овој северниот дел на Грција што е близу до Македонија, тие ги посакуваат тие македонски песни и се многу весели и ора тие посебно ората ги ценат наши македонски ги играат и свето. Али има да речиме грци што се од некои острови кои можда никогаш и не чуле за Македонија ако не беше овој проблем. Значи тие не си бараат нешто да речеме интернационално или нешто нивно ако знаеш да им така да им презентираш и тоа е тоа. Во секој случај многу има измешан народ во Грција и многу измешани стилови на музика и така мислам да ево на пример доаѓаат грци пееш некои турски песми да речеме луѓето стануваат сите значи видиш имало и во Грција да речеме многу луѓе кои потекнуваат од односно се остатоци од турското империја која се повлекувала кон Турција и останале тука и се во крвта име таа песма и тоа е таа, тој мелос. Одлично, без која песна македонска народна не поминува еден ваш настан? Па вака да признам отворено да речиме овие што ги пееме, да речиме типични концерти, да речиме што се во права смисла концерт, да речиме јас започнувам мојот концерт со една песна моја која носи наслов Охрид мој. Викам се презентирам, се представувам дека живеам во Охрид, дека сум тој. Знаат сите отприлика, ама така и се Охрид мој ќе почнам и така. И ако ќе се почне на забава, да речиме вториот дел од забавата така што сакаме да заиграме сите заедно, неизбежна песма ми е за многу години македонци. Каде и да сте, значи тоа што е убаво, тоа што е драго, што го сака народот, тоа го пее. Одлично. Дали ќе може сега јас да ви кажам нешто? Знаете ли која ми е мина омилена песна ваша? Омилен. Тие што имам повеќе ваши омилени песни, меѓутоа сега што ми е хитот. Точно. Жолто фустанче. Па Жолто фустанче, да ви кажам право, стварно е хит. Песничка, убава песничка. На прв поглед лесна така со тие зборчина Жолто фустанче, ма да ја запееш не е многу лесна. Значи, али текстуално да. За музика така ама, да. Ама стварно интересна, убава песма, така медитерански стил да речиме, Охрид, водата да речиме, со Јадрано, со Егео, така некој спој направено и убава песми. И јас ја сакам и доста ја пеам и многу луѓе ја сакаат оваа песма. Сега јасно ми е зашто јас сум во Жолто фустанче да, денеска тука? Да. Јасно ми е. Можам и да ви запеам ако сакате. Сакам во живо. Важи. Прво во живо сега рефрени, после се заедно да. Таму. Залюбив едно девојче, носеше жолто фустанче, два-три збора ми прозбори, мерак во срце ми остави, мерак ми направи. Срце ми растури, тоа жолто фустанче, се уште ми е пред очи, така на така и така на така. Супер, одлично. Кога да очекуваме концерт?
Па видите, јас сум направил доста концерти до сега, значи јам направено едно три концерти во универзална сала со Аурора агенцијата и маркетингот на Македонската радиотелевизија. Па имам направено концерти во Охрид, имам направено концерти, да речиме, во нашата диаспора, да речиме, што се вика тоа, вие солистички концерти, по повод Свети Наум, имам направено црквата Свети Димитрија во Мајами, таму, Паунд Бич. Еден прекрасен концерт, надвор, во една прекрасна атмосфера, значи, што ќе ми остане стварно во сеќавање таков амбиент и такво нешто, сакам да направам во Охрид, на отворено, на една така сцена отворена, која ќе зрачи со нешто необично, со некој медитерански така, да речиме, амбиент. И мислам дека ќе го направам и тоа, и ќе си направам еден кејф на душава. Нема да биде комерцијален тој, да речиме, концерт, да се собира, да речиме, 5000 и 10000 луѓе, али ќе биде концерт кој ќе имат добри луѓе кои сакаат мојата песма, мојата музика, али во изузетен прекрасен охридски амбиент. Јас многу ви благодарам што бивте дел од Фолкастрада. А дали ќе може како за крај заедно со група Оскар да испееме уште еднаш Жолто фустанче? Обавезно ќе испееме и ќе ве поканам и вие да ни се придружите. Обавезно. Драги мои, јас мислам дека убаво си поминавте со наше друштво. Ние повторно се гледаме во сабота во 15 часот и 30 минути. Довидување. Се буди.